проклетство, каква несреќа нас најде. Сиромав Абдул. Ајде, ајде, не грижи се. Кој знае како ќе заврши. Само уште ова им требаше. Детето болно, а бракот лабав, тешко. Првин Перихан, па сега ова. На несреќите им нема крај. Еве го докторот. Е, сега ќе го оправи. Едно амоксиклавче и на нозе. Јас исто така со Мартин мој. Не знам каков антибиотик да му дадам. Каков амоксиклав, ма Панцев? За сите симптоми да исчезнат. Со широко дејство е. Парацетамол. На секои 3 часа по едно апче. Не. Амоксиклав треба. Тој твојот не е проверен. Панцев не е проверен? Ма немој. Сум го проверила на мој Перо. Добро, ме слушате вие мене? Парацетамол. Што сте запнале со тие антибиотици? Дете треба само да одспие, да се одмори, да се даде течности, да се препоти, чајче, и утре ќе биде кукурек. Ај, гле си тоа штекерот ти. Стасал тој мене да ми кажа што да правам. Пази да не ја запалиш зградава. Бог да чува. Ајде. Панцев. Панцев, ќе видиш Панцев. Не. Ај, докторе. Парацетамол, слушај. Панцев е, слушај што ти кажам. Кажи, ај. Слушај ти. Амоксиклав. Панцев. Парацетамол. Панцев ќе биде, ќе видиш. Амоксиклав. Панцев ќе биде. Ајде, докторе. Вие мене. Ќе биде добро. Само нека лежи. Давајте му течности што повеќе. Чајче и сѐ ќе биде во ред. И никакви антибиотици на своја рака. Ти бе, си ја гледал епизодава? Од кај знаеш? Не сум ја гледал. Само знам дека на деца не им се дава антибиотици по секоја цена. Доктор ми има кажано. Комшике, штекерот ти е готов. Пријатно. Тој ќе ми каже мене Многу знае. дека не требало антибиотици. Душа ме боли. Кој знае тука кој им пишува тука на овие, они многу знаат, они за телевизија, ние кој машко бе, дај ми еден панцев, дај ми еден панцев. Што се дава? Ве мачи настинка или грип? Не постои антибиотик кој може да ви помогне да оздравите од настинка или грип, но постојат други ефикасни методи за лекување на овие инфекции. За помош, обратете се кај вашиот лекар. Не ризикувај. Одговорно со лековите.